Ram pam pam pam. Не гано, колко е яко. 1200 лайка, 1300 лайка, два песен да излезе. Морат, морат, брат, колко е яко, ей. Поздрав, фамилия, аз съм Никикс. Добре, дойдовте в новия първо поздрав до ой човек, ако знаеш и дия се поздравен само до коментарите с хештег Никикс съм най-яка фамилия во Охрид, ай по-широко. Денеска ще правим, денеска правим парт 2 от песна за девойки. Така, да, буквално овде имам няколко инструментали, парти, регетон, битен, но друго овде имам 3 инструментали, кои ще ги слушниме, ги напишеме текст, она фенси текст, знаете Никикс какви текстове пише, значи убийств. Така да, може да почнем да не труба много. Вова вида буквално ке се състои буквално от пишение текст, значи барање инструментал, пишение текст, прање на песната, додавање бек вокали или снимање вокали, бек вокали и све то како што си јоид. Итана, итана. Ако сега това песна да излезе, 1000 лайка и лупнете за да излезе това песна, буквално или појќе лупнете, заради тоа што аз со 1000 лайка и не можем ова песна да издам, иначе сам ке речите, вау, Никикс, као, зошо не ги ваѓаш овие песни? Овие песни сите ке се стајни, само чекам прав момент, ме свој кажеш, мене ми е глупо да ваѓам секоја недела песна, буквално. Ја сакам да имам некоја харизма во мене, така да, може да почнеме прв бит. Ова ме подсеќа на 6ix9ine во оние спотови, не ги ќе отвери ке дженски. Ова на тоа ме подсетви, не знам дали и вас ве подсетви. Кога сум со тебе е нај, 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 дај, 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 бај, бај. Окей, ој ме следен бит, ова мислам окей, ама не е тото. Оу, лош! Ова е. Мата фак, ова ме подсеќа на некој, само не знам од каде. Ова ме подсеќа на нешо. Ама затоа ова. Ова на све ме подсеќа. Не, стварно. Инструменталов ми е познато негде. Пам, пам. Ей, не зна. 20-20, ей, ей, не зна. На трака, ей, ей, не зна. На трака, ей. Види кога те запозни, да сум као наука за тебе. Ей, ова не е лошо толкова. Ова не е лошо, чеки. Нормално, мора да се запознаеме со флоуто на ова. Мисля, ова јако интересно ми дойде. Нигек, нигек. Диме, диме, джам, диме, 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 град цел де. Вау, ова ќе биде најако, ова ќе биде најако, остојте шала, остојте шала, ова ќе биде најако. Еј, диме, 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 джам, диме, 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 град цел ден, со тебе рам, пам, пам, пам. Пиши ме, како одеше? Никикс 69 нека биде, 69 ке се викат песнава. 1000 лайкви да истам ова песна, 1000 лайкви. Даме какво 1000 лайкви, 1500 лайкви да истам ова песна. Диме, джам. Дими град. Буквално као дим, град. Цел ден со тебе е рам пам пам пам. Може така? Ова е рефрен. X3, не X3, X2. Дими, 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 джам, дими, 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 град. Цел ден со тебе рам пам пам пам. Не е лошо, мора да признаете, мора да признаете. Ама, мора да се спомнит во текстов 69. Така да, луѓе, сега одам јас да напишам текст, а ние се гледаме малце по-касно и да спуштам инструментал, да уклучам буквално појке на програмчина. Значи, луѓе, буквално, шо се дешават сеја? Буквално напишав нешо и напишав много на брзина. Диме, диме, джам, диме, диме, град, цел ден сме као рам, пам, пам, пам. Може ти така, мислам дека е по-яко референче овака. Слушайте сеја. Диме, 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 джам, диме, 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 град, цел ден сме као рам, пам, пам, пам. Вау, ова ми е нереално, колко е яко. 1200 лайка, 1300 лайка, за ова песна да излезе. Морат, морат, брат, колко е яко, ей. Ја све би ти дал 69-ка и мал. Ова е Дими Дими Джам. Презаме надаш и немојте после да ми кенјате во коментари. Цел ден сме као рам пам пам пам. Овде имам прејака замисла моментално да пукет куршуми. Рам пам пам пам. Шо направив ми, како направив ми после 20 минути искрено, значи 5 минути се замарав да најдам слушалки, 5 минути се замарав да испеам, 5 минути се замарав да смислам уште текст заради тоа што имам уште еден дел, да не знам како ќе звучи тој дел заради тоа што не го испробав баш, така да, еве сме на програмава и сега ова е нормално битот кој што го спуштив.
Значит пукање, така да, може да видите. Значи доле дете што ќе биде као рам пам пам пам. Значи пукање пиштоли, данг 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 данг. Значи овде рам пам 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 ќе се исклучи изгледа битов. Така да, пред сега почнете да ми пишете буквално кога не чини песна ова, она буквално песна е направена во fucking половина сат. За половина сат ти што сакаш? Јас не сум ни музичар, буквално ова го правам чала за вие да имате контент да биде интересно, сите се смееме ха ха хи хи. И така на така. И сега ќе распоредиме као некој микс ќе направиме моментално, а мастерот ќе остане вид на продуцентот моментално што ќе ја прави песнава. А не моментално туку што ќе ја прави некој песнава. Деме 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 чам деме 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 гаце од секао рам пам пам пам. А што викате? Ова ќе го исклучам. Рам пам пам пам. Ова вака го прам. Значи маса се рам пам пам пам. Ей, може, добро, а? Ау, ау, шо е ова, бе, кантер играме? Ова, и само ова вака го намагвиме. И сега, слушайте сега. Сега ова овде го ставаме. И ова го правиме вака. Сега овде ова го додаваме овде. И испајат хит, луѓе. What the fuck? Јас не сум нормален. Видите од чала шо бро. Слушайте се. Рам пам пам пам. Главе с тоа, оле. Не го можам ова. Иля да 200 лайк или 300 лайк. Ја вајам. А, не, ја вајам песна. Диме, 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 джам, диме, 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 граце, дънсме као рам пам пам пам. Диме, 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 джам, диме, диме, What the fuck? What the fuck? И сега замислите ова е бек вокали, fucking. Значи ти имаме бек вокали кај што се... Дими. Пам пам. Ало, кинење. Рам пам пам пам. Не знам ова колко е јако. Диме, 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 джам, диме, диме, тел град, цел ден се као рам, пам, пам, пам. Диме, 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 джам, диме, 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 град, цел ден се као рам, пам, пам, пам. И овде ќе додаме едно рам, пам, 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 а не го исклучувам бито. А, не! Колко е јако! Диме, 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 джам, диме, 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 град, цел ден се као рам, пам, пам, пам. Диме, диме, джам, диме, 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 граце, денс ми као рам, пам, пам, пам. Ја све би ти дал 6-9 ка и мал, а ти си као дай, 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 дай. Оооо, и ова не е лошо. Диме, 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 джам, диме, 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 граце, денс ми као рам, пам, пам, пам. Диме, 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 джам, диме, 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 граце, денс ми као рам, пам, пам, пам. Ја све би ти дал 6-9 ка и мал, а ти си као дай, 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 дай. Као дай, као дай, дай, дај, дај, дај. Исто као нај, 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 нај. Овдат пан на фот флоу, ама мала в некој фристел. Ја све би ти дал 6-9 ка и мал, а ти си као дай, дай, као дай, дај, дај, дај. Евак. Као дай, дај, дај, дај. Дај, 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 и овде нека мавате ноје. Јас блага веза немам што направив, ама знам дека е убиство. Диме, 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 джам, диме, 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 град, цел ден сме као рам, пам, пам, пам. Диме, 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 джам, диме, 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 град, цел ден сме као рам, пам, пам, пам. Ја све би ти дал 6-9 ка и мал, а ти си као дай, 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 дай. 6-9, 6-9, 6-9, 6-9, 6-9, ей. Вато, не можам, ало. 1300 лайкој, ова песна е стајна. Буквално рандом давам лайкој некој, ама стварно некоја бројка ако ме погоди со лайкој, многу кај шок има лайкој. Тоа ја веќам ова песна, шо песнава кини. Песнава кинит, ако не, ја давам на некој друг. Гивавеј долу во коментари. А ние се гледаме во следно видео. Лайкнете ше нашка, сабскрајбете, да станете NXWM, најка фамилија во Охрид. Ај по широко, а ние се гледаме во следно видео. Рапапапа, дај, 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 дај. Диме, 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 джам, диме, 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 град, цел ден се као рам, пам, пам, пам.
dimi, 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 džam, dimi, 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 grad, cijelo den sam kao ram, pam, pam, pam. Ja sve bi ti dao 6, 9 ka imal, a ti si kao daj, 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 daj. 6, 9.